Пред повеќе од 17 години нутриционистот Света Динева почнала да ги споделува своите искуства за правилниот начин на исхрана со сите луѓе, на кои со личен пример ќе им покаже како може со секојдневен внес на здрава природна храна да се подобри здравјето, да се симнат килограмите, да се вратат насмевката, надежта, вербата. Динева синоќа во просториите на Домот на АРМ во Струмица, дел од своето знаење и искуство за здравата исхрана го представи своето првенче, нејзината книга насловена „Храната вистински лек во 21. век“. Книга сметам дека е книга буквар за тоа што значи здрава исхрана, на многу лесен начин напишана, едноставно секој еден што ќе отвори книгата да има желба и повтор пат да ја отвори, секој пат при секој отварање да научи нешто ново, да го запамети и да си го практикува во животот. Основните правила за здравото живеење се објаснети во книгата, но покрај сите овие моменти ставено е и моето искуство како јас од пред 17 години кога почнав да се бавам со оваа наука, нутриционизам, дел од природната медицина. Значи, како јас си го поправив сопственото здравје, како јас сега по 17 години се чувствувам многу поенергично, помладо се чувствувам, а бев, нели, по основа на нештата помлада пред 17 години. Храната чуда прави, начинот на живеење во кој храната го зема најголемиот удел е многу битен за она што сме ние. Динева вели дека половина од книгата содржи рецепти со здрава храна. Книгата исто така, половина од неа, од страниците, содржи рецепти со здрава храна и тука веќе се сваќа колку здравата храна може да биде вкусна, а од друга страна исклучително нешто што ми носи здрава и среќна иднина. Акцентот е ставен на тоа да во секојдневие, како што зборувам многу често по медиумите, акцентот го ставам на онаа свежа храна. Храната од зелените пазари. Тука се крие нашето здравје. Ние треба да се вратиме на природата. Инстинктот за природната храна веќе се изгуби кај луѓето, за жал, посебно за оние луѓе кои што живеат во градските средини. Сѐ уште луѓето кои што имаат свои бавчи, свои градини, итекако го имаат тој инстинкт кон она природното, кон она свежото, кон водата. Луѓето треба да сватат дека нивното здравје, здравјето на нивните деца, буквално е во нивни раце. Цвета Динева тргнува од фактот што секојдневно го повторува, а тоа е дека тајната на долгиот и квалитетен живот лежи во правилната исхрана.